Žalam ako nekogo sum povredil ili navredil, veli Dragan Pavlović Latas v izjava za Kanal 5. Za ona što na vistina se slučilo, ke objasnam onamo kade što sum povikan od institucijite. Veli prvo obvinetiot kogo obviniteljstvoto gotovari za javno promoviranje čin na polovo nasilstvo, evocirajki spomeni od negovoto navodno minato, bez da iznese moralna osuda ili kajanje. Ме сум шокиран од тоа дека таму се бара одземање на пасош. Јас сум веќе 6 години во машината за мелење на СЈО и не сум избегал од држава. А второ, се бара забрана за јавни настапи на новинар, на кого јавниот настап е професија. Практично се бара забрана за вршење дејност, што може да биде само судска одлука по процес. А инаку вие можете сега да правите забрана и за 3 години да донесете пресуда и 3 години новинарот не може да живее и да работи. Мене ми е лично жал ако некој се осети навреден, затоа што или повреден или повикан од тоа, значи секој има право да се тумачи на свој начин да гледа работите, реалност на оно што ние го кажуваме или покажуваме, така да ја можам да се извирам на тие луѓе кои се осетиле на вистина повредени и навредени, но кои и го виделе тоа видео, а не прочитале наслов или некој им кажал. До сега е познато дека јас никогаш не сум имал проблем, особено не со жени. Јас ја почнав емисијата и ја завршив со тоа што е мојот мотив за бавење со оваа професија. Тоа што јас потекнувам од сиромашно насло, мало, и што жените во моето мало брзо стареат. И што јас сум видел дека причина за тоа е политика. За тоа се бавам со политичко новинарство. Да им помогнам на жените во моето мало да не стареат. Што значи, жените ми се мотив за бавење со оваа професија, а не предмет на евентуална омраза. И водителот и јас кажавме дека ниту тој во својата изјава постирана на неговиот профил на Инстаграм, ниту јас и овој пат, сме препознали дека воопшто мојот исказ станува збор за раскажување на некое силување, бидејќи не станува збор за силување. Но тоа ќе го кажеме таму каде што веќе институциите не повикале. Сакам да завршам со тоа дека јас имам 35 години кариера. Над 10.000 направени текстови, прилози, емисии, напишани книги со 6 награди за новинар на година. И немам ниту еден спор изгубено на суд за клевета, а камоли за кривично дело. И тоа исто така доволно кажува за мене и за мојата работа, моите цели и намери. Овде е целта да се тргнам од јавност. Затоа што на интересите на таа власт и на нивните невладени организации јас правам пречка и проблем. И во нивната времена мерка за обезбедување се бара првично и императивно тргање од јавност. Тоа е црно на бело и подпишано што е целта на оваа хајка.